Фоето на Центарот за култура Бели мугри има новогодишен амбиент со украси изработени од отпаден материјал, што може да се рециклира. Во нивното креирање се вклучија учениците и наставниците, членови на Еко одборот од Основното училиште Свети Кирил и Методиј. Централно место на изложбата има елката изработена од пластични шишиња, што на минатогодишниот конкурс што го организираше компанијата Екопак Хит ја доби првата награда. Оценка на вработените во фирмата била дека новогодишниот концерт е добра можност изработката да ја види пошироката јавност, поради што се најде во рамки на малата изложба на украси од отпадни материјали. И учениците и нивните наставници го прифатиле предлогот, поради што елката веќе го краси фоајето. Ние решивме исто така да дадеме еден мал придонес кон темата Мојата елка, а и да пренесеме преку со тоа и една порака за сѐ поголемото загадување на животната околина и дека треба веќе, крајно време е да ги менуваме актуелните навики, ако сакаме на идните поколенија да оставиме покрај друго наследство и чист воздух, чиста храна и чиста вода. Еко одборот на Основното училиште Свети Кирил и Методиј е меѓу поактивните во општината и пошироко и постојано работи на подигањето на јавната свест за зачувување на животната средина. Во изминатиот период има спроведено повеќе активности, а освоената прва награда со нивната новогодишна елка ја оценуваат како потврда за вложениот труд и поттик во натамошното работење.